Zombie apocalypse. I pozdrav svi dečki, ja sam Ljupče HD i ovom to klip će na newcitsr. Kao što gledate ima 350 igrači, winter update, sedmica je dodana na serveru. Nešto gledate čudno, mnogo belo nešto, snowmode, to je to dečki da vi kažem, aktivirao snowmode, simna GTA by Ljupčo HD, odnosno GTA San Andreas by Ljupčo HD, dok usakate da simne tistava GTA, so predobar, NB i 300 čuda. Пишете само GTA San Andreas by Ljupčo HD на YouTube и тя симнете, одмах ќе визе за првата моја, има около 4000 прегледи клипот, така да излага прв. Кога шо гледате, се вратиме на серверот, може да кучеме чат. Се вратиме на серверот, 343 играчи има, моментално е 7 сато open, не знам това беше да ви кажам искрено. И сега има доста јаки ствари и доста интересни ствари. Само сакам нешто кој да поздравам играч, односно сите гейм мастери, а голем поздрав највише до Луис, он ме чекаше за да почнам да снимам, али ја почнав тоа да снимам, па ми сукочи, па и рестартирам и слично. Така да не замарам денеска, немаме што да правиме ништо посебно, ќе се повозиме да видиме што има ново додадено, кој што гледат имаме капа, и да видиме што има ново додадено ни серверот за нова година, како ќе биде, дали ќе може конечно да купиме петарди и слично. Имам нов фейскем, валјда е болјот претходниот, ќе тестираме, не знам. И сега да ви кажам нешто, требаше ова клип ќе дизе за многу порано, но 15 пати мис нема струја, нема везе, ваке ќе се повозиме да видиме што како има и да видиме како се движат цените, играчите ни сервер и слично. Еве голем поздрав до Тони Монтана, не е Тони Монтана, не знам како се вика, нема везе. Значи голем поздрав сите играчи, вако обшто ќе се повозиме, немаме ништо ново што да правиме, можеме и на желба да искористиме, како што знам, има доста нови ствари додадени на серверот, знам има нови острови и слично. Остров сакате да имам во следното клип, ќе имам остров, да знаете, и точка, значи нема што да се прави. Што е ова? Лоренс канцеларија, опа, канцеларија, системот е додаден конечно, дали ќе може да влезе на само? Да, влегаме. Значи канцелариите се додадени конечно на серверот и феноменално изгледа, искрено да ви кажам. Дали ќе може да земе ни канцеларија или не, не знам. Неверојатно ќе може, не се нешто многу скапи. Според мене сега, не знам да ви кажам искрено. Најверојатно ќе може нешто да се земе, ќе видиме што како ќе биде. Треба да имам како си као остров и нешто друго, значи не претежно, тоа сакам да го имам, за да имам следното клипче да ми биде интересно. Па ќе пробам да направам ова автосало, не знам дали стои или не стои. Валјда е нов. Треба да направам да имаме некој островче, да се возиме, да правиме можда некој забавен остров. И вака некој канцеларија за заебанци и... Значи канцеларија, дали може? Нема, да, немате канцеларија, значи канцеларија се купува и остров. Не, остров не. Значи канцеларија се купува, ќе купиме обавезно, не се секирајте. Е, сега ова е некоја нова мапа. Дечки, многу нови мапи има. Што е ова, Дука? Дали пишуваше нешто Дука? Да, опа, на Дука куќата. Значи доста јаки ствари има и нови додадени. Така да не се брзаме, вака ќе се повозиме, што видиме, видиме, што нема да видиме, ќе видиме во следната епизода. Значи најносно сега да ви кажам дека еве, после 4-5 дена па снимам клип, значи не се откажувам овој пат од снимање. Ќе снимаме повеќе и многу јака случка сега да ви кажам, вчера бев на железничка со друштво, другарки и другари, бевне до хазард, играме маце пинг-понг, билиард и после бегаме на кај железничка и се појавија некои 4 другари мои, не верам на се, али не пројдоа, не придоа да ми се представат или да се запознаваме, тоа ми е криво малце, но нема веќе кога гледа клипче да знае за следен пат. Значи ме познавале мене, јас со другарот идов до едно место, требаше да видим еден наш другар со наводници да го средиме и така отидов, не остана девојчињето со нив што бевне да јадат, мислам нешто така беше и слушнав, мислам, така ми кажа другарка дека ме спомнале мене или не знам нешто прашале за мене, како се викам и дали сум ја тој Љупчо и ме знаеле од сам прислично, така да кој ме знае слободно нека дојде, многу ќе ми значи тоа од се срце и
Ти му среќи бар денот, ќе видам цел ден среќен, кога ќе дознам дека некој ме знае од YouTube, дека не снимам за џабе. Да видиме моментно кука сад, за 20 минути треба да одам да пијам, затоа се убрзувам оце. Значи сега ќе најдеме што е ово? Нова мапа. А да видиме. Иначе сега да ви кажам, значи сакам да одам сега да најдеме некоја јелка. Да пишеме. Уф, ова ми е омилена кола. Ова е омилената моја кола. Да пишем некоја желба и тоа е тоа. Голем поздрав до Джон Марлей. Каде може да најдеме елка во порт, имаме Лос Сантос, али ќе се телепортираме Лос Сантос. Еве елка. Ќе одиме до оваа елка одма овдека. Дечки, едноставно на брзинка ќе биде можда клипчево, можда не, можда интересно, можда не. Ќе се потрудиме да е најлесно и најинтересно што може до сега. Сега ќе направиме една желба. Желба и мора текст да пишеме. Желба и текст. Желба и текст. Желба. Желба. Да ми дадете едно островче и канцеларија да имам со фамилијата Кајдасенам. Се надевам дека ќе ви се исполни. За нова година, значи за нова година. Луис Ватстон. Чекай да видиме кај е Луис, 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 Луис. Чекай брат. Кај се свирише? Голем поздрав Луис Ватстон до тебе. Еве те поздравиме да го гледаш клипчето, ќе му пишеме. Глеј го новиот клип, ќе излезе утре бро. Голем поздрав до тебе брат, че еве вака може да ми правите да поздрав, одамно ве немам поздравува, но... И дечки, што сега да ви кажам, некој ми пишува тоа коментар, пропаднав, овала на... Да бе, пропаднав, што не е... Не е лагато, али пропаднав ради моја вина, што не снимам. Но ќе се вратиме се, надеваме во најбрз период. Ќе има некои заебанци, значи не очекувате само сам. Ќе има и најразлични игри, најразлични скетшови, а може и некои заебанци со други јутубери и слично, значи ништо не се знае. Ќе пробаваме нешто да снимаме поинтересно, да не биде само игри, пошто сите не сакаат игри, некој... Лете, лети, Лјупчо, пичко, матера ти де, Лјупчо. Кај ми е... Моторта е... Отидов не, за страни. Сега да ви кажам, значи ја снимаме и други игри, други ствари, не мора да е сам, само е, вака ќе се повозиме сега. Само сега да видиме што има нешто ново на серверот. Мора Патарина да пише. Значи следно клипче ќе го пробаме островот, канцеларија, ова, она, нешто ќе пробаме. И се надеваме ќе биде интересно и се слично, а понатаму ќе снимаме други клипчиња. Активност, верувајте, не можам... Ова не траше да го... Активност, не можам да имам голема, например, неделно од 2 до 3 максимално клипови. Затоа што секој ден сум школа, теретана и дојдам дома, поизлегувам со друштво. И немам време така да, кај си Лјупчо позагласи имаш и кај си Рони Ривера. Голем поздрав од тебе брат, тебе те знам одамна. И голем поздрав од тебе, иначе и доста други знам. Да видиме админи, админите да бъдам, не може. Голем поздрав за лидерите. Да, еве, голем поздрав за сите лидери што са моментално тука. Повеќето не ги знам затоа што има нови никови, ама со старите никови што се сите, сите ги знам така да, дечки, сега ќе фатиме малце да се вратиме на кај животот наваму и верувате, тоа е тоа, немам време да видиме уште наш. Колко вземав и нова телефон, че ли се пофавам Е6-ка 2018-та пред некој месец дена. Не, помалца месец, пред некој 2-3 недели. Добре, не е лошо. Па, го користам вака, преска се логирав преко него која ми снима струја, па ставив пост дека ми снимала струја да ви известам. И тоа е тоа, дечки, што сега да ја го кажам за ова клипче, доку ви се свигаше, бар малце ставете лайк на минато тоа клипче, имам не 65 лайка, но ова дали ќе изгураме некој 70 лайка да видиме. Така да тоа е тоа дечки, многу сакам да ми пишувате коментари кога ме пцујете, кога ме сакате, све у коментар да пишувате. И тоа е тоа, доколку можете, шернете го клипчето и се гледаме на едното. Поздрав!